Младите членови на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари одржаа два новогодишни концерта за жителите на Зрновци и Оризари. Се работи за традиционална активност на ансамблот што се организира веќе 21 година по ред, при што играорците и оркестарот за изворни песни и ора се претставија со богата програма. Во Зрновци самостојниот концерт на секцијата на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов годинава беше по втор пат. Во рамки на празничната програма на двете вечери настапија сите возрасни групи. Публиката која ги исполни салите на домовите на културата уживаше во нивниот настап и ги награди со аплаузи. Годинава беше оценета како една од најуспешните за фолклорниот ансамбл, кој имаше голем број настапи во земјата и во странство. Ова е една од најуспешните години со седум меѓународни учества, односно 16 настапи надвор од државата и 59 учества на фестивали и манифестации во земјата, еден добар показател дека оваа година беше премногу успешна на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари. Тоа е добро што на нашите играорци на меѓународните фестивали во странство се покажуваат во одлични изданија и имаме добри признанија и благодарници со најдобра изворна носија, што е еден знак дека имаме добра, убава носија од Источна Македонија. Исто така имаме изворни ора кои што во Врњачка бања на фестивал Џивџан Фест, петиот меѓународен фестивал, од 1600 учесници освоивме најдобра кореографија за орото Крстачка. Во рамки на новогодишните концерти во Зрновци и Оризари се одржа и новогодишна лотарија со голем број пригодни награди за учесниците. Исто така, за сите млади фолклористи кои настапија на сцената, беа обезбедени новогодишни пакетчиња од страна на ансамблот. Фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари е формиран пред околу пет децении, а со богатиот репертоар на изворни народни песни и ора, особено од осоговијата, е достоен претставник на македонскиот фолклор во државата и странство.